многу студено време, не баш за шетање, ами за гледање телевизија. А зашто е вашиот избор да не биде токму тренди со Ивана? И денеска ви приготвивме навистина интересни содржини. Останете со нас. На Ирско кафе со кошаркарот Трајче Николов. Дејан Јованов од Music Idol во Nightclub Pinda. Врвот на сите десерти. Топло ладно. Гонце Гогова, една од најубавите фолк пејачки на нашите простори. Останете со нас. Оригиналното Ирско кафе се смета дека за прв пат е направено од страна на Јосиф Шеридон во 1940 година, кој бил главен готвач на аеродромот Шенон во западниот дел на Ирска. Шеридон на група американски патници им додал малце виски во кафето со цел да ги загрее од ладната зима. Токму такво кафе се пиеме денеска јас и нашиот гостин, Трајче Николов, инако кошаркар од Струмица. Здраво, Трајче, како си? Здраво, Ивана, благодарам на поканата, прекрасно си. Кажи ми, дали си љубител на кафето и ти се допадна ли ирското кафе? Љубител сум на кафе, конзумирам кафе секојдневно. Волим љубител сум на еспресо, ова за прв пат ќе пијам денес ирско кафе и ќе кажам дали е добро. Кажи ми нешто за почеток, кога се твоите почетоци во кошарката? Бидејќи знаеме дека и за оние кои што не знаат, Трајче беше дел од шампионската генерација 2005 на Струмица, така? А моите почетоци се многу мал, што од 7 годишна возраст се занимавам со кошарка. Можем да кажем дека таа е мојата прва љубов и од тогаш па еве до денес се занимавам константно со кошарка. Имав пауза од околу 2 години поради повреда со коленото, но е сега сум повторно окей и повторно сум со кошарка. Според тебе каков е квалитетот на македонската лига моментално? Мислам дека оваа година публиката се врати во салата поради големиот успех на Европското првенство во кошарка. Лигата е доста квалитетна, првата лига е доста засилена. Доста играчи кои играа од страна се вратија во македонското првенство и мислам дека ова година и наредната ќе биде доста квалитетна. Се гледа ли Трајче со некој си медал во некој големо првенство во иднина? Да се надеваме, до сега имам, како што рече, од медал од македонското првенство со Струмица 2005. Се надевам дека во близка иднина ќе се повтори тој успех и повторно Струмица ќе се радува на нашите успехи. А кои се твоите планови за во иднина? По моите планови моментално играм во втората лига, играм за кака Милениум од Струмица. Моментално сме прво место, еве се спремаме, во сабота почнува вториот дел од сезоната. И ако останеме на првата позиција, следната година ќе сме повторно во првата лига. И се надевам дека еден ден повторно се повтори успехот како со Струмица, така сега и со Милениум и повторно се радувам. Што би им препорачал ти на нашите гледачи? Па секако во овие ладни денови да седат дома да пијат кафе. Ирско кафе? Ирско кафе по можност, чаеви, да се занимаваат со спорт кога ќе е потопло и да уживаат и да следат твојата емисија. Јас сум Трајче Николов, а вие гледате Тренди со Ивана. Cuando se marea dolores, cuando se quema de amores, cuando se inmala su vela, cuando se inmala dolores, cuando se inmala dolores, cuando se quema dolores, cuando se inmala su vela, cuando se inmala dolores. Baila, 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 esta rumba gitana, que yo siempre cantaré, pero no siempre cantaré, pero no siempre cantaré. Esta rumba gitana, que yo siempre cantaré. Cuando se inmala dolores, cuando se inmala dolores.
cuando se inma la subela, cuando se inma la dolore, cuando se inma de dolore, cuando se inma la dolore, cuando se inma la subela, cuando se inma la dolore. Baila, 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 esta rumba esta guitarra, que yo siempre cantaré, pero no siempre cantaré, pero no siempre cantaré, esta rumba esta guitarra, que yo siempre cantaré. Ese amor llega así, de esta manera, no tiene la culpa. Caballo le dan sabana, porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar. Ese amor llega así, de esta manera, no tiene la culpa. Amor de compraventa, amor del el pasado, ven, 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 ven. Perdón de Dios, tú eres mi vida, la fortuna del festín, el destino te han desaparado, lo mismo ya callé, lo mismo soy yo, no te encuentro lavando.